Вчера од 20 часот се собраа 9000 граѓани, поддршка за Вања Лазарова да добие пензија како национален уметник. Аха. Значи, иницијатива да се поднесе, значи. Да, но ова Иво, трето уво што го има направено. Значи, национална пензија не се добива врз основа на потписи и на иницијатива. Значи, национална пензија се добива, значи, по автоматизам таа се добива доколку уметникот претходно има добиено една од наградите, како 11 октомври, 23 октомври и 8 декември. Значи, уметникот мора претходно да има добиена една од овие награди, така е законот. Ако ја има добиено таа награда, по автоматизам се здобива, значи, со национална пензија. Значи, ќе може после ова да... Да, затоа велам, значи, не, мислам, сега слушнав, вие ми кажавте за таа иницијатива. Значи, овој е патот кој што го направи Иво, значи, издавачката куќа Трето уво, која што во изминатиот период, значи, се подготви целокупната документација, значи, за творештвото на Вања Лазарова, знаете, таа со сите тие. Е една работа, но се извинувам, министер. Не, само да докажам, да. Така да, тоа е целосно затворено и е доставено, значи, до одборот за доделување на 11 октомври за животно дело. Значи, сметавме дека таа награда 11 октомври за животно дело е вака највисока и најзначајна. По добивањето, значи, веднаш Вања Лазарова ќе се здобие со таа национална пензија. Мислам, разликата која што се дава, значи, од незината до, нели, по закон. А национален уметник, тој закон е, тој е сосема друг закон, кој што, нели, нормално си има одредени награди кои што треба да се добијат и така натака, и тоа подлежи, нели, секоја година се конкурира, значи, во месецот март и може еден само уметник во текот на годината, нели, да ја добие таа за национален уметник. А ова е, значи, веќе завршено и е доставено во процедура за национална пензија.